12 сати работат, еден ден во месецот слободни, на пописки вадат минус 6,5-7,000 пари. Можете да ми кажете каков е животот во Битола, како битолчани се снујат и како, каде ја гледат својата перспектива? Претежно перспективата ја гледат во странство, затоа што со многу добро ситуирани родители продаваат имот само за децата да ги студираат во странство или на било кој начин да ги трнат во Битола. Значи, лични примери такви знам многу, многу. И сите кои што деца веќе се за студи, сите родители ги запишуваат во странство. Значи, еве имам сознание, еден дека и Латвија чуби. Дори и Латвија. За Австралија веќе, значи, мажење, женење во Австралија, тоа не е по традиција од години назад. И сега, зошто е тоа така? Затоа што многу, многу во Битола е поделен стандардот. Тие кои што работат во РЕК, Ворете, живеат доста удобно, меѓутоа 70% од битолчани немаат приходи во семејството над 15.000. Значи за 5 и за 6.000 вели овој месец ќе земам, дали имаш една вработена, ми вели мажот ми се во полајната, во кичмата се фати, шо да прави. Секи истрпам тоа дека тој не се накрени да најди бран како таксист, пример. Значи страшна поделба, или имаш имат, или имаш немат. Затоа е прилажен сјајна курса. Еве и друг пример, значи на пријател му, исто така работеше во фирма, и се повреди, значи погрешка на камионот, дали некоја палета на работно место, се повреди. И не смееше кога да работи. Таква работа, значи можеше да биде преместен на друго работно место, не ми треба здрави работници, значи и спркана работа, и боледување неплатено, и не може и не е способен повеќе да работи. Исто и на друга пријателка ги сече прстите на работа, на работно место. И испрка му треба способни. Меѓутоа, многу често се случува, останати дел, ако е договорен за плата од 7.000 денари, на банка ќе се претрли 8.000 денари треба урма да му врати. Страшно не се почитуваат од страна на приватниците. Значи, нема некој кој што му следува 20 дена во годината одмор, тоа да го искористи. Тоа е многу редко. Значи, во приватни фирми, дава 10 дена и ту со се недела да се рачува. Од први до 10 и толку. Значи годишен одмор, законски, многу ретко се почитува. Се почитува, меѓутоа многу ретко. Во Битола не. Во Битола, значи пак ќе спомнам, тие 2-3 фирми кои што се нели Стрежа во РЕК, тие се многу задоволни и е нормално. Просечна плата со средно е 43.000 во РЕК. Да се разбериме, тоа е доста добро. Затоа е толку поделено, значи и населението, и градот. А дека не гледат иднина, значи тие ще имат пари, ги праќат децата во странство, по статистика може да се види. 100.000 пред некој родина беше Битола, сега 60.